и вкусна. Следна наша тема, исто така актуелна, исто така дел од нашето општество и нешто за што треба сите да размислуваме и да дадеме свој придонес онаму каде што можеме. Првата детска амбасада Меѓаш и успешно го прави тоа години наназад, а во рамките на истата функционира она SOS линија од каде што вработените, луѓето кои се грижат за правата на децата, директно добиваат информации од терен за ситуацијата каква е и директно од најзасегнатите, токму од децата. Затоа за ова SOS линија и за неодамна објавените податоци од неа, зборуваме со нашата гостинка Јана Зенговска, психолог во Меѓаш и задолжена токму за ова SOS линија. Добро утро и добро ни дојде. Добро утро и добро најде. Ајде за почеток да кажеме нешто повеќе за линијата. Од кога функционира? Како? Зошто воопшто е воведена? Која е целта на оваа СОС линија? Така, првата детска амбасада Меѓаш е формирана 92-та година, додека СОС линијата е формирана во октомври 93-та. Оваа година, значи 2013 година, ние веќе ќе обележиме 20 години од постоењето на СОС телефонот. Со самото формирање на првата детска амбасада Меѓаш се јавува потреба дека децата треба некако да комуницираат и да дојавуваат за своите проблеми, информации и така натаму кои што ги имаат. И за таа цел е оформена оваа СОС линија каде што децата можат да се јавуваат. Од самиот почеток до крајот на 2012 година, значи се регистрирани повеќе 19.000 повици на оваа СОС линија, при што децата се јавуваат за информации за нивните права, за проблеми во меѓуврсничка комуникација, проблеми во комуникација со родителите и последниве години се јавуваат за да пријават насилство. Со помош значи, на СОС телефонот, ние го срушивме молкот за насилството, дека не треба да се молчи, ги охрабривме децата дека треба да пријават и дека секој тип на насилство представува сериозно нарушување на нивното оптимално здравје, како и нарушување на основните детски права по конвенција за детски права кој што Република Македонија има ратификувана таа конвенција. На СОС телефонот работат психолози, социолози, социјални работници, педагози, волонтери и сите оние кои што сакаат да поминат. Имаме обука во однос на тоа како треба да се прими еден повид, до кои институции треба да се реагира во зависност нели од проблемот и во зависност од тоа дали дојавувачот сака да реагираме до институциите или само бара информации за самиот да се обрати. И СОС линијата е дел од меѓународната мрежа на СОС линија Child Help International, која што функционира заедно со нашата, ние сме равноправни членки тамо. Во секоја година извештаите кои што ги прават CHI или Child Help International се вметнуваат и податоците кои што ги добиваме од СОС телефонот. И од 2012 година ние сменивме методологијата на бележење на повиците во согласно со меѓународните закони и процедури кои што ги бараат, значи, тие меѓународни организации, при што почнавме да бележиме и деца жртви и потенцијални жртви. Да. Затоа во овој извеште ни се јави една бројка од 587 деца жртви, бидејќи порано еден случај го боревме еднаш и како едно дете жртви или две, доколку ни кажале, доколку директно било детето вклучено како жртва. Меѓутоа сега, доколку добиеме повик, во кој што се кажува дека одредена дојавачни кажува дека децата живеат во субстандардни услови, ние прашуваме за колку деца станува збор. И ако не рече дека е за 30 деца, ние 30 деца ги бележиме како потенцијални жртви. Затоа се јавува таа бројка од 587 во овој извештај и затоа се јавува бројка во која што кажуваме дека од 397 контакти во заграда случај, ние дополнително 959 пати сме комуницирале. Истите тие случаи во однос на категориите на проблеми за кои што се јавуваат децата. И оваа година, значи, само 27 деца се обиделе да се јават на СОС телефонот, некои од нив да добијат информации. С голем број на која возраст се децата, ме интересува? Така, кога детето ете воопшто може да добија? Од 9, обично децата се јавуваат на возраст од 9 до 14 години, поредко од 15, 16, 17 години, затоа што првата детска амбасада Меѓаш е влезена во учебниците за запознавање на природата и општеството, кои што учат во трето одделение.
и училиштата пројавуваат интерес во текот на неделата на детето кое што првата недела од октомври да доаѓаат кај нас во нашите простори и ние држиме работилници за правата на децата, меѓу кои што се спомнува и SOS телефонот и начините на кои што може да дојават. Во тој период, значи, децата се информираат, се јавуваат и прашуваат, меѓутоа секогаш им ставаме акцент дека покрај тоа што имаат права, кои што треба да се почитуваат, децата имаат и одговорност, затоа што никогаш децата покрај тоа само да добијат информација, се јавуваат и мислат дека им е прекршено некое право затоа што ги терале да јадат многу зеленчук, затоа што има и такви кои што се јавуваат, затоа што ги терале да спијат или да учат и така натаму, меѓутоа тоа не е прекршување на нивните права, тоа е потребно, значи од страни на родителите и на баби на дедовци. Меѓутоа не се телефонот и минатата година и претходните години се јавуваат деца да пријават, значи, тешки форми на злоупотреба од страна на семејството. Последен случај за кој што се сеќам, значи, не од оваа година, беше 9 годишно дете кое што се јави да пријави насилство, психичко, физичко и сексуална злоупотреба од страна и на мајката и на таткото. Информациите беа потврдени од страна на дедото и бабата на детето, при што реагиравме до училиштата, до соодветните центри за социјална работа и до другите министерства за внатрешни, така натаму проблематично е затоа што децата немаат увид по сите тие институционални постапки како идат и тие сметаат дека доколку пријават, секогаш имаат грижа на совест дека нешто лошо направиле на своите родители или па на тој кој што му направил, му извршил насилство. Ако станува збор за училиште, исто така молчат затоа што најверојатно се научени дека подобро е да преќутат, бидејќи правдата не може да истерат. Во никој случај не е добро да се молчи за насилството, затоа што ни ние како граѓанска организација, ниту пак државните институции нема да знаат дека нешто се случува доколку тоа не се пријави. Така. Она на што особено потекнувате е тој контакт, значи да постои, да детето го направи првиот контакт, дека никој нема ништо лошо да направи така. И дека потребен е за почеток разговор, да се кажат работите на оние кои што можат да помогнат. Е, сега, дали тука би ги охрабриле во овој момент преку наше гостување и освен децата и околината, затоа што она што едно дете може да го регистрира како проблем или кршење на право, рековме дека не е многу стабилно, со оглед на тоа дека може да погреши и дека му е прекршено, а може да погреши и дека не му е прекршено. Дали околината, дали јас или еве моите колеги, било кој, кога ќе забележи дека едно дете има лош третман, едноставно, ние ги знаеме знаците за истото, треба да се јавиме кај вас и да пријавиме. Така, значи, точно дека треба и ние како граѓанска организација, наша морална и законска обврска е секое прекршување на права или насилство да го пријавиме. Така. И до соодветни државни институции или никој ке нас. Кај нас се јавуваат и возрасни луѓе кои што најчесто се јавиле да пријават дека виделе дете како питачи, дека виделе дете како го тепаат или пак физичко насилство пред маркети и така натаму. При што ние веднаш реагираме, сега има отворена линија при Министерство за труд и социјална политика 15505 и таа линија за помош на деца во ризик. Ја користиме таа опција да се јавиме и да ги информираме за да можат одма да отидат на терен и да го земат детето, бидејќи доколку пишуваме писмо го праќаме на факс и додека стигне веќе се губи суштината, така сметаме дека ова е по-брз начин и на таков, во таков случај, значи, се јавуваме на таа линија или се јавуваме во полиција на 192, информираме во однос на тоа што ни кажале дојавувачите. Значи, ја ги потикнувам сите и возраст и деца слободно да се јават на 0800-1-22-22. Доколку во моментот видат насилство, не им текнува на нашиот број или не може да се јават, обавезно нека пријават на во полиција или во друга институција, се со цел да може да се заштитат децата. А за понатамошни информации, се што им е потребно, нека се јават на 0800-1-22-22, ние понатака ќе им ги дадаме сите информации, затоа што никогаш граѓаните се јавуваат само да побараат информација кој е правилниот пат, каде да се обратат, каде да поднесат преставка, обраќање и така. Тоа велам, ќе им ги дадете сите потребни насоки. Тие, сите потребни насоки, значи, не само да пријавуваат насилство, туку информации се разбери секаква форма на кршење на детски права, ние сме отворени. И се линијата работи од 8 часот сабајле до 20 часот на вечер, секој работен ден. За жал, ние правиме напори таа да стане 24 часот на линија и да се хармонизира со европскиот број 116-111. Тоа би значило дека и се
линијата во тој случај би била достапна за сите деца од сите мобилни и фиксни оператори во Република Македонија бесплатна. Сега е само бесплатна за корисниците од Тихом. Така. Меѓутоа, во соработка и во комуникација сме со Агенција за електронски комуникации, по основа линија да ја обезбедиме таа достапност што треба и се надевам дека за брзо време ќе можеме да имаме тој европски број. Така. Е сега овој, а овој 0800-1222 за. Да, тој се функционира, ја зборам за хармонизација на овој. Да, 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 разбрав, да, за да бидеме, значи овој да. Сепак е бесплатен. Да, да, да бесплатен за не... ти хом, напоменувам. Така. Е сега уште нешто. Имавме еден трагичен и многу немил настан само неколку денови пред овој извештај во кој што, за жал, родител на смрт го претрпа своето дете. Веројатно, некакви знаци во околината постоеле. Веројатно, некој го забележал тоа. Сакам уште еднаш да го истакнем, да истакнеме важноста за тоа што ние сме навикнати да ги премолчуваме работите кои што не се наша работа. Тоа како да е вкоренето во нашата психа, да не гледаме во туѓиот двор или она што се случува, да си ја гледаме собствената работа, а реално треба да знаеме дека детето не може само, и вие ги правите сите напори без оглед во образованието, секаде детето сепак не може да разликува или пак да собере храброст и да действува. Тука е нашата веројатно одговорност, Јана. Многу можеме да направиме ние. Да, ние возрасните сме тие кои што треба да ги поттикнеме, да ги научиме на соживот, на пријавување на неправдата, на пријавување на насилството. Меѓутоа, првенствено децата треба да ни веруваат дека ќе бидат заштитени. Доколку не ни веруваат дека ќе бидат заштитени, што се случува и најверојатно е бројката за тоа децата не се јавуваат, тие не веруваат дека се заштитени од родителите, од институциите или од организациите, за тоа и си молчат. Така. Во нас на случајот кој што го спомнавте, значи тоа беше навистина немил настан кој што меѓутоа за жал не се повторува. Пред неколку години мајка до смрт претрпа дете. Предходно имавме ред такви случаи кои што се случуваше такво насилство. Од прилогот за конкретниот овој случај дури и роднините велеа дека детето паднало. Значи го премолчува, не дека таткото го претепал детето. Тука е симптоматично за тоа што старателството било дадено на мајката, а децата биле 5 месеци со таткото. Од сликите се види дека живееле во субстандардни услови, таму каде што живееле. Меѓутоа, ние тука покрај тоа што имаме добра соработка, значи со државните институции, нормално, мора да имаме координација за да ги заштитиме децата. Гледаме затајување на системот. Гледаме ненавремено одење на терен за да се увиди фактичката состојба која станува збор за вакви семејства во ризик. Под семејства во ризик не се подразбираат само сиромашни семејства. Значи имаме и добро ситуирани семејства кои што се во ризик, бидејќи таму па за насилството воопшто не би можело да излезе ради ред други работи на виделина. Значи, центрите за социјална работа мора да идат на терен, навремено да превенираат и да ја увидат фактичката состојба каква е со цел да ги заштитат децата. Затоа што, од која ќе се одзема родителско право, од која ќе настане смрт на едно дете, ја мислам дека ја джаби. Бидејќи, ако смртта на ова дете, за жал, ги потекне институциите и граѓанските организации, да ги преземат сите други необходни чекори со цел да ги заштитиме сите други деца кои што ќутат, во ред. Кој што молчат нема проблем. Меѓутоа, доколку повторно се вртиме во тој круг и после повторно или неколку месеци не се случи ваков, гледаме институционална нефункционалност. Значи, бараме поголема ажурност, затоа што првата детска амбасада миѓаше не оди на терен. Ние ја гледаме фактичката состојба да отидеме на терен. Ние добиваме од тоа што граѓаните доаѓаат кај нас, тоа што тие ни ги кажуваат и ние информациите ги добиваме според нивните кажувања и бараме од институциите да го испитаат случајот, да видат каква е реалната ситуација и да не информираат. На таков начин ние мониторираме работата, затоа што во заедно и со УНИЦЕФ ние имаме проект за мониторирање на состојбата со правата на децата во Република Македонија. И затоа бараме поголема ажурност и бараме одговорност. Затоа што никогаш треба некој да сноси одговорност кога вакви случаи се повторуваат. Ја не зборам дека тоа е од денес настанато, тоа е процес кој што трае. За да има институционална нефункционалност, но меѓутоа мора да се стави крај, мора никако да се по
почне во однос на поголемата ажурност која што треба да се има и поголемата теренска работа. Тоа е единствен начин да дојдат во допир со тие семејства, теренските работници и стручните лица на таков начин да им помогнат. Значи превентивно да се одземе родителско право додека се работи со родителите, да се зголеми нивниот родителски капацитет, затоа што најдобро е за детето да биде со своите биолошки родители. Но доколку имаат капацитет и доколку имаат капацитет да научат и да го подобрат својот стил на родителствување. Доколку не имаат, во тој случај подобро е да биде во згрижувачко семејство или државата да ги преземе чекорите како старател на тоа дете кое што се родило во тоа семејство затоа што некој друг одлучил дека сака да има дете. И дефинитивно рековте тоа, околу тоа веројатно е ретко и размислуваме, затоа денешната наша утринска програма сакавме да ја посветиме на овие проблеми, обштествени појави за кои што ретко размислуваме ако не се дел од нашите животи, а сме одговорни и ние како медиум и нашата емисија и секој од нас како граѓанин кој што може да направи разлика, може да промени и да не дозволиме веќе да имаме ваков случај во извештаите. Ја на јас ви благодарам многу што бевте наша гостинка, што убаво ни ги објаснивте нештата и доволно е да ги поттикнеме граѓаните само да ги пријавуваат ваквите случаи, се што ќе забележат, се што не, барем да добијат информација кај вас, каде и како ќе се одвива понатаму работат. 0800-122-22 е телефонскиот број. Благодарам уште еднаш. Благодарам на вас. Да видиме што е следно.